Во најсмртоносните сообраќајни незгоди на Балканот во последните 20 години, Македонија учествува со две: автобусот на Дурмо Турс во Ласкарци и оној на Беса Транс во Бугарија. Жртвите во двоцифрени бројки, помеѓу нив и возачите на едниот од автобусите. Истражуваме какви се условите во кои што работат македонските возачи, кога е во прашање Законот за безбедност и здравје при работа. Се случуваат и физички напади, меѓутоа најчесто возачите не одат на варијанта да тоа го пријават во МВР, бидејќи се плашат да не понатаму некој им се освети за една таква постапка. Колку е здраво и безбедно возачкото место? Се случило да не нападне патник, пијан, под наркотични средства, безобразни. Ние не сме заштитени во никој поглед. Доаѓаме до ситуација да повикаме 192 и да продолжиме со возење, да не застануваме на постојките, додека се не дојде овластени лица од МВР да го преземат патникот. Приказната ништо поразлична не е ниту кај такси превозниците. Во сабота сигурна работа на Телма за безбедноста на возачите од јавниот транспорт.